Сега Груевски се плаши дека ќе било кукавички ако заминел. Зарем не е кукавички покрај се ова што го правел? Со волја или без волја на Никола Груевски, тој ќе замине. Мора да замине. Изборите треба да се закажат за 24 април. Сега е време да се исполни оваа обврска. До претседателот на Собранието на Република Македонија ќе го испратам моето писмо со оставка на функцијата претседател на владата, која ќе биде ефективна на 100 дена пред официјалниот датум на избори. Услови за фер и демократски избори очигледно нема. Тоа е премногу јасно. Ги очекуваме секако утре и заклучоците соопштени од меѓународната заедница, согласно кои ќе дадат и прецизни упатства. Понатаму, ние нашите ставови се јасно прецизирани во секој аспект. Денеска министрите и дополнителните заменици министри на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија поднесуваме оставки на функциите во владата на Република Македонија. Во Македонија нема услови за фер и демократски избори на 24 април. Тоа е директно потврдено и од меѓународната заедница, од Европската унија и Соединетите Американски држави. Без прочистен избирачки список и без реформи за слободни медиуми нема услови за регуларни и кредибилни избори. СДСМ нема да ги елиминира нерегуларните, неслободните и недемократските избори кои што ги најавува ВМРО-ДПМНЕ.